Така, добро утро по втор пат, Симона. Како што кажа и ти во најавата, се наоѓаме во управната зграда на претпријатието Водовод и канализација, каде што во наредните минути ќе дискутираме за тоа колку е значајно да се одржуваат канализациските мрежи и секако оние главни канализациски линии, како тече начинот на нивното чистење и колку е важно истите редовно да се одржуваат. На оваа тема утрово ќе разговарам со Борче Георгиев, претставник од одделението канализации при Водовод и канализации. Господине Георгиев, добро утро и ви благодарам што сте дел од емисијата Македонија наутро. Добро утро, ви благодарам и вам. Така, како прво прашање кое што се наметнува на оваа тема, би сакал да ви го поставам е кои се најголемите предизвици со кои се соочуваат вработените при чистење на канализациските одводи во Скопје, особено ова прашање се наметнува во зимскиот период или во период на интензивни врнежи од дожд. Чистењето на канализационите линии тековно се одвива секојдневно преку целата година, независно кое годишно доба е, и чистењето повеќе е рачно, зборувам за чистењето на сливниците, како и шахтите, нормално, работиме, чистиме и со цистерни притисок, со цистерни вакуум. Меѓутоа, рачното чистење доведува до физичка активност, нели, чистење со лопати, да речеме, или кога се чистат сливниците со лопати, а кога се чистат шахтите, работниците влегуваат во шахтите, ги црпат фекалиите, оние кои што прават проблем во шахтите и во линијата, и тие ги црпат со фангли, со кофи, и тоа е малку непријатно. Сепак има, нели, непријатни гасови, па можеби и штетни гасови. И сето тоа предизвикува, да речеме, проблем и непријатност во работењето. А кога се интензивните дождови, нели, ние канализациските линии мораме да ги оспособуваме да бидат континуирано проводни, зборувам за цевките канализациони, но кога се интензивните дождови, па и снеговите, врз сливниците се нанесува ѓубре, повеќе од паднатите лисја, нели, и тоа предизвикува до моментално поплавување, со тоа што тогаш работниците морат и на дождот, нели, со опрема, со кабаници да излезат и да го расчистат ѓубрето врз сливниците, за да може сливникот да апсорбира, значи, да ја апсорбира атмосферската вода, инаку, нели, настануваат вирови, поплави и така натаму и така натаму. Така, кога сме кај главните канализациски линии, колку често се врши одржување на истите и колку време е потребно да се интервенира по поголеми затнувања на сливниците или пак во случај на поплави? Па како што кажав, значи, секојдневно се чистат линиите и шахтите и сливниците. Е, сега видете, ние имаме канализациона линија во градот Скопје, негде околу 1070, 1080 километри канализациона линија во градот Скопје. Имаме околу 50.000 шахти, околу 20.000 сливници и сето тоа да се исчисти, односно да се помине во текот на годината, нели, тоа е многу работа, со оглед на тоа со колку работници располагаме, и затоа тоа чистење се врши, како што реков, секојдневно, меѓутоа секоја шахта или секој сливник доаѓа да се помине еднаш во 3 месеци. Значи, сега тоа малку чудно доаѓа, пошто пак ќе ја повторам бројката. Станува збор за 50.000 градски канализационни шахти, кои што се во наше тековно одржување, 50.000 шахти и 20.000 сливници. Така да ние секојдневно, ние дистантно работиме, имаме пунктови низ градот, 19 пунктови има секторот канализација и секој пункт се одржува своја површина и отприлика чистењето е за работните денови, да речеме, колку што се 66 работни денови, за тие 3 месеца, секоја улица, значи секој ден се чисти одредена улица. Така да таа е динамиката на работењето, а кога има, да речеме, големи затнувања, тогаш работи поголема екипа, рековме, со цистерна притисок, со цистерна вакуум, нели, со црево под притисок се отпушуваат канализационите линии, вадиме се и сешто од линиите и едно запушување може да се отпуши, сега да не речем и за 5 минути, нели, но може и да трае со часови, 3 часа, 4 часа, 5 часа и така натаму и така. Зависи од тоа како е запушувањето на канализационата линија. Така. Токму тоа ми беше следното прашање, што најмногу фрлаат граѓаните, што најчесто наоѓате при чистењето на канализациските одводи? Па, она што најде ќе се наоѓа. Видете, се може да се најде во канализационата линија, односно се она што, да речеме, во домаќинството, се она што може да влезе во ВЦ шолјата, она што го има во купатливата, независно, различни пасти, сапунчиња или, не знам, кутивчиња, кои што случајно паѓаат во канализационата, пардон, во ВЦ шолјата, но најголемиот проблем, тоа е, рековме, случајно, нели, тоа што ќе падне, меѓутоа најголемиот проблем го прават, да речеме, памперси, влошки и највеќе влажните марамчиња, кои што најчесто се употребуваат. Ние вадиме купишта, купишта, баш тој збор ќе го употребам, купишта влажни марамчиња од шахтите. А додека наоѓаме и во канализационите линии, ама тоа е веќе од намерно фрлање на разни тврди материјали, градежни материјали, па дури и гуми сме, автомобилски сме наоѓале, меѓутоа тоа е веќе намерно фрлано надвор во шахтите на оние места каде што, не знам, граѓаните, тоа е веќе вандализам според мене, граѓаните, ете, наместо да го фрлат тоа некаде каде што им е далеку, да речеме, контејнерот или не знам што, употребуваат, отвараат шахти и фрлаат. Често се случува тоа, таквиот начин на фрлање? Па во околината се, точно во центарот на градот можеби не, меѓутоа во околината да, често. Така. Добро, кога сме кај граѓаните, за крај да испратиме еден апел, еве веќе кажавме, меѓутоа, како тие да внимаваат, како да придонесат за одржување на канализациските мрежи, да бидат чисти, што можат тие да направат по ова прашање? Па, граѓаните се во случајот најбитни, нели? Ние често пати, да речеме, употребуваме, ете така, вакви апели, да не се фрла ништо. Апсолутно ништо да не се фрла во ВЦ шолјата, ниту пак во шахтите надворешни. Како што реков, нели, во надворешните шахти се случува да фрлаат, на пример, не знам, ајде, зелка, да речеме, стара зелка, останата и отвараат и шахтите ги отвараат и фрлаат. Мислам, тоа е веќе запушување на канализационата линија, затоа што линиите може да бидат од ФИ 150 до ФИ 1000, 1800 и така натаму колекторите. Апсолутно ништо да не се фрла, затоа што доаѓа до запушување, рековме, кое што секакви трошок ќе им направи нив, да речеме во домаќинствата, кога ќе се запуши канализационата линија, кога ќе не повикаат, ние тоа го наплаќаме. Мислам, не моментално, туку на наредната сметка им доаѓа цената за отпушување со цистерна притисок или пак со сајла. Значи, тоа граѓаните го плаќаат, и затоа апелирам ништо апсолутно да не фрлаат, сето тоа е, пак им се враќа како нивни трошок и како проблем. Пред се проблемот, трошокот како трошок, да речеме, можеби секој може да го поднесе, меѓутоа проблемот што ќе настане при запушување, знаете, оние моменти кога ви враќаат фекалии дома, тоа е непријатна ситуација и затоа апелот е апсолутно ништо да не фрлаат, затоа што тоа е за нивно добро. Така, веруваме дека граѓаните ги слушаат овие апели. Ви благодарам многу за овој разговор, господине Георгиев. Благодарам што бевте дел од Македонија наутро. Благодарам и вам. Така, тоа беше Борче Георгиев од Одделението за канализации при јавното претпријатие Водовод и канализации. Симона, овде се одјавувам од моето второ линковско вклучување, најавувам уште едно за еден час од сега со нови интересни содржини.